да се исплаќа 100% со тоа што до 30 дена го исплаќа, го утврдува и исплаќа работодавачот, а над 30-тиот ден го исплаќа фондот. Меѓутоа, во кога осигурениците поднесуваат барање за исплата на ваков вид на боледување, покрај медицинската и друга документација, доставуваат и записник од трудов инспекторат, кај што се утврдува дали работодавачот ги исполнил безбедносните мерките за безбедност и здравје при работа и доколку се констатира дека се исполнети, се го исплаќа еден месец до 30 дена работодавачот, после 30 ден, ако се уште трае боледувањето, го исплаќа фондот. Додека по записник од трудов инспекторат се утврди дека не се обезбедени ваквите мерки од страна на работодавачот, тогаш од првата ден, па се до дека трае боледувањето, го исплаќа работодавачот.